ова заедничка наша дружба, тоа е заедничко прославување, го избегнува ривалитетот на двата града каде пукнала првата пушка. Со ова сакаме да кажеме дека ние заедно прославуваме и од сега понатаму сигурен сум и убеден дека ќе продолжиме во тој дух, во тој стил заеднички да прославуваме, така да секогаш на 10-ти вечерта, кога обично во Прилеп се прави импровизираниот напад на участакот, се прославува 11 октомври, а наредниот ден на 11-ти, во текот на денот, прославата ќе биде во Куманово. И оваа година ќе се случи истото. Денес почваме еден ден порано со оваа ликовна колонија и ликовна изложба што ја презентира токму општина Куманово во нашиот град, покажува колку е нашата заедничка дружба во интерес на сите граѓани и од Куманово и од Прилеп и посебно на општина Прилеп и општина Куманово, кој што е како почеток за заеднички проекти кои што во иднина ќе ги правиме. Во оваа прилика морам да го искажам моето лично задоволство и благодарност на општина Куманово и градоначалникот Максим Димитриевски, кој што ни дадоја поддршка за оваа година Прилеп да биде примен во градовите на мирот што пред 10 дена се одржа во Сараево, во Република Босна и Херцеговина, каде што станавме равноправни членки на сите овие, на сите други градови, 114 градови од целиот свет, каде што учествувавме на тоа собрание 30-то поред што се одржа во Сараево. Мора да потенцирам дека бариерите се скршени и повеќе не се поставува прашањето каде тоа пукнала првата пушка, бидејќи овој пример само покажува дека Куманово и Прилеп се едно и всушност од тука се разгоре таа борба против најголемото зло на 20-тиот век, борбата против фашизмот на овие македонски простори, кој што беше поддржана од сите граѓани на тогашните југословенски простори и пошироко. Воедно мора да потенцирам дека нашата соработка се развива одлично и продолжува. Оваа година општина Прилеп на наша номинација беше примена во меѓународната асоцијација на градови носители на порака на мирот, која што е директно формирана од страна на Обединетите нации и воедно планираме тука како два града од Македонија да бидеме активни на меѓународен план, бидејќи само на таков начин испраќаме вистински пораки за што всушност се бореле и залагале нашите предци и сите оние народни херои и учесници во НОП, на кои што ги честуваме и им даваме признавање овие денови.